Е, па Гуце подобри гости да баравме, не можевме да најдеме, така? Не, Куца е главни Тартов... играч, ми смо статисти. Куца, прво, да. Маца е изнашла, кажи нешто. Али Куца е ту. Еве го Пико. Така? Пико, да. Пико заедно со Ангел Борисовски и со господинот Радослав Чачич. Чатич е мене. А, Чатич. Никола, води. Јас па се убедов да го изговорам како што треба. Баш не брига, не смејаќе ми се пола Србија и добар дел Шумадија. Како сте, Радослав? Одлично. Ке зборуваме на една многу интересна тема. Одлични сте како Тартуфи. Не, јас сам боли од Тартуфа. Јер они не причаја о мене, ја причам о нима. И станца више. Браво. Добро да. Кученцето за малку ќе биде во студио заради тоа што е многу темпераментно, меѓутоа еве Ангел ќе почнеме со Ангел заради Пико. Ова ги нарекуваат тартуфари, така, заради тоа што ја има таа предиспозиција да ги бараат тартуфите на секаде. Ајде малку повеќе за твојата приказна со Пико. Ова е генетско куче со предиспозиција да има генетски карактеристики да биде тартуфар. Се користат најчесто за барање на тартуфи или за лов на тартуфи, нели? Пошто се оди со куче, викаме одиме на лов на тартуфи. Иако се одлични како домашен миленик, одлични се за во домашни услови, немаат влакна, не се митарат, дома не прават проблеми. Е, супер, тоа е најважно. Ангел, како да го издресираш да ги најде најдобрите тартуфи? Има посебни техники за дресирање на тартуфи, тоа не би го сега кажал. Добра. Може само да истакнам дека два вида има на дресура преку игра или преку желудник. Така да за другите работи не би... А што прави вака кога ќе лоцира тартуф? Што се случува? Он е трениран да најде тартуф во шума. Значи, него му е работа, која ќе дојде во шума, веднаш му се јавува тој инстинкт и почнува да бара. Бара не за да ми направи менечев, него бара за да добие награда. Аха. Со секое пронајдено парче тартуф, он почнува да копа и си чека награда да добие. А да ги информираме гледачите, тартуфите се надземја или подземја? Тартуфите се подземја. Од 5 сантиметри може да се случи значи, и до метро цвекло, да е подземја. Како цвекло, како морков, нешто така? Да. Врзани се за кореновиот систем на дрвото и се подземја. Многу ретко се случува во идеални услови да еден мал дел од тартуфот искочи надземја, меѓутоа човек не може со гол око да го запримети никако, мора тој да дојде да намери се и да сигнализира дека таму нешто се крие. Радослав, мислам дека имате изјавено дека Србија е многу плодна територија кога станува збор за тартуфите. Што е со Македонија? Ја, дегот гостувам, ја тоа имам изјавено за ту земју. А с тим што сме управу и ви и ми, тартуф на просторим око 45 степена северна географски шине, а ту сме ми, и ја сигурно, са пуном одговорношќи, ви нисте први овде у Македонија кој има ја тоа сообщавам, ја тоа документујам, тартуфари са терена, мој ученик, донели су јуче за потребе ваше емисије тартуфе, какве не могу нигде у свету, величином, габаритом, recimo mesentericum je uvek u donjim kalibracijama. Ovde je nenormalno veliko. Kada ga najdete? Juče. Vo Makedonija? Da. Bravo, možete da ih pokažeme. Makedonija pliva na tartufima. Međutim, znate šta, da ne bi sad bili senzacionalisti, to se zna. To neće vam reći ni Italija, ni Francuska, ni Španija, koji pričaju o svome. Mercedes će da reklamira samo sebe. Neće nikada Forda. Vi morate sami da ode u etar, da klijentela svetska, jer tu se mahom gađa, to je status i simbol pored svih onih performansi i organoleptičkih sastava što ima u sebi, da znate da imate tartufe mnogo vrsta. A kade vaka, na kojoj lokaciji? Može malko... Evo, sad mora izvedi da kamera... Može li samo Razlov videki mora i malko da priveduvame za publikat, Ангел, da parafrazirame za gledačite? Оно што професорот Чото го кажа е дека не само Србија, туку и Македонија, и сите држави што се на 45 степен северна географска ширина... Плюс минус 2-3 степена. Да, плюс минус 2-3 степена. Ево, тартуф. Добро ми стои. Видите како мириш. Да вирснам? Видите. Зборувај си, Ангел. Дека се потенцијални наоѓалишта на тартуфи. Македонија е точно на 45 степен. Само, Радослав, еден по еден, може? Добро, јас сам. Ајде сега вие, продолжете. Месентерикум. Увек е познат по овој пучен рубци, еден од врло квалитетних изгрупи. Задржите само за... Тај не можете да најдете у свим овим познацима навода извиканим земљама
ova je kalibracija. Unicinatum. Makrosporum, recimo, koga i ne pominje svet je tartuf najboljeg ukusa. Nema neke značajne miris. Ali klijentela svetska je navikla na tri sorte. Letni, crni, zimski, crni, beli. Kraj. E sad, mnogo toga ima više. E sad, šta je nama, recimo, krajnji cilj? Nije stvar da se samo traži u prirodi. On se plantažno uzgaja od 1808. godine. Srbija ima plantaže. Vaša Makedonija ima plantaže. Solid. Naravno, gdje, šta, kako to bi već doveli ljude izvrni eventualno, jeste. Hrvati u onom kontinentalnom delu imaju plantaže. Znači, stvar je da se zna kako da se zasnuje plantaže, jedino na plantaži. Angel, recimo, kada ode na teren, on može da se sukobi ili susete sa čovekom koji je drugi na terenu. To nije ni Angelova šuma, to su šume države Makedonije. Ali, na plantaži vi ste ekstra profitni poljoprivredni proizvod. To je moje voće, lešnik uglavnom ga nosi na plantažnom uzgoju, a u prirodi ga nose topole, hrastovi, borovi, lipe i to je to. Да, еве ја само накратко би кажал дека господинот ни кажа дека во Србија има голем број на плантажи за тартуфи, има исто така и во Македонија, меѓутоа нешто мање со обзиром да се почнал кај нас. Не ја откриваме каде се што се плантажи ја овој поставил. Во Македонија. Има и во Хрватска, меѓутоа да, секаде. Хрватска е била, извинете што вас прекидам. Хрватска е била хендикепирана прејаким маркетингом Истре. Znači, Istra odmah mora da dovedemo, logika je sve u životu, od najbanalnijih stvari. Gde nema logike, tu ili je laž ili je neznanje. Istra premnogo se forsirala? Istra se forsirala zato što u Istri italijanska manjina pod uticajem Pijemonta, Pijemontskog tartufa i sve. Slavonija, recimo Osijek, ima mnogo kvalitetniji tartuf. I dolaskom mene pre 13 godina, sam ja shvatio šta je problem u ovome, neznanje. Mi smo počeli da pravimo plantaže u Osijeku, u okolini. Kada je u Osijeku? Pre 10-12 godina. I tada tartuf sa plantaže, kažem, preferiram plantaže, zašto? Ne zato što sad ja tu pravim neku sebi reklamu, nisam ja jedini koji je postavljao plantaže na ovim prostorima. Stvar je da ste vi na plantaži svoj gospodar. Gospodar svoje tartufi kulture, kako sve to oficijalno. Znači, na plantaži gde sekoji si je svoj gospodar. A u prirodi, u Makedoniji, da se vratimo sad na inicijalni deo pitanja, ima ga od nulte tačke do 2000 nadmorske i na Šar planini, i pored Vardara, pored svih reči, toka u zavisnosti od vremena, berbe i u zavisnosti vrste tartufa. Angel, možda malo da prevedeme za gledače da? Najprvo, profesor Odgi, објаснија овие три вида што се донесени овде кај што се пред нас на маса. Тубер мезантерикум, тубер макроспорум и тубер унцинатум. Тоа се три врсти на црн тартуф, сите се различни, сите... По што се разликуваат? Сите засебно имаат свој специфичен мирис. Значи, ниту еден тартуф во природата нема ист мирис од својот вид. Секој има свој посебен специфичен мирис. Може би вас сега да и вкус. Може би вас сега овие ви изгледаат сите исто. Не знам дали е тоа пријатно или непријатно. Меѓутоа сите да интензивен мирис има, меѓутоа секој на свој начин е различен. Исто така потенцираше дека како поднеби имаме одлични услови за развој на плантажно одгледување на тартуфите, дали се тоа црни или бели. Без разлика и двата вида успеваат кај нас, со тоа што потенцираше дека само треба да го најдеме адекватното место каде што они всушност сакаат да растат. Не каде ние сакаме да растат, него каде што они сакаат да растат. Ми спративте информација дека минатата година била изузетно сушна година во поглед на потребите на тартуфите и цените достигнаа од 4500 евра до 18000 евра, ова сваја нити го споменав, на светскиот пазар за 1 килограм. Што ја прави, што го прави тартуфот ите да биде, покрај тоа што е една од најредките печурки, да биде и најскапата печурка? Или па конкретно, де су паре?
Де су паре? Паре су на сигурно место. Као мој пријател, кад је зауставила полиција, направи мену малу дивизија. Све му тражи, он даје све, само возачку не. Он ме каже, возачка, а каже, то је важен документ. Устоји кући и похрани да неко не украде. Слушајте, ствар је вело проста. Ми, као што рече, као што знам у ствари, подневљенима одговара. У пролеће имамо више влаге. U jesen imamo vlage i vi i mi na ovom prostoru. S tim što je prošla godina, u jedno 4 dana bila je ta tropska, saharska vrela dana, da je taj sekundarni micelium, jer tartuf nije nešto što se poseje kao kukuruz i onda nikli. On traži posrednik od određene vrste drveta. I ne daje tartuf tako što nikne pa da tartuf, nego se veže za drvo, pa drvo emituje taj takozvani, da sad mi ne pametimo, sekundarni miceliju, gdje se dolaze plus i minus i muškarci i da tartuf. Ta 4 dana su ožegla taj sekundarni miceliju u trenutku začeća tartufa. I prošle godine, recimo u Srbije, ovdje nešto je bilo jeftinije, 3.500, posljednje par ture uoči katoličkog Božića, kad mu limitirana cena tog tuber magnatum pika, da bude jasno, oni ga svojataju kao piku, u stvari to je tuber magnatum, Italijani mu dali svoj etonim, bude i 5.000 evra kilogram. E sad, tih 5.000 evra kilogram, nemoj da vas veseli, mene to uvijek rastuži. Zašto? Kad počne da se vesele moji učenici, moji ljudi, moji prijatelji, tartufari koji nisu moji učenici, ja kada stanite, da smo organizovani u proizvodnju, da smo organizovani u plasmanu, na vaših 5.000 evra, neko 5 puta zaradi kada uđe u hotel u Gracu, je bio 27.000 evra prošle godine, 18. decembra. Tačno. Angel? Nakuso? Da. Nakuso... Тоа ланската сезона што беше, да речам, очајна за нас тартуфарите, придонесе да цената на белиот тартуф достигне и огромни суми, како што рече професорот. Очајна во смисла затоа што тоа е страшно интелигентно нешто и бара во одредено време да падне одредена количина на дожд, да има влажност каква треба. Значи, многу услови треба да бидат задоволени за да тоа никне, за да тоа се створи. Да се спојат плюс и минус на коренот на дрвото. Да се спојат машко и женско, у ствари, не плюс и минус, него машко и женско да се спојат. И од тие причини, пошто лани сезоната беше многу слава, цената достигна до вртоглави бројки. Со тоа што еден обичен тартуфар овде кај нас не може таа бројка да ја достигне. Таа бројка негде надвор треба да искочи да се сервира во некој ресторан, во некој елитен ресторан, за да ја достигне таа бројка. Ја да го најдам тој и да го продавам за таа цена, нема шанса. А добро, еве, например, каква примера наоѓаат во секојдневната исхрана? Дали можат често да се конзумираат? Какви хранени вредности имаат исто? Кои би биле придобивките за една индивидуа? Кога ти јаде тартуф? Знам на што асоцирате, причаја сасвим оке никакви. Тартуф је, самим тим, а ја увек то кажем, само здрав организам је афродизијак. Шта чини здравим организам? Измеѓу осталог и тартуф, але он га много здравиће. Антиоксиданс, уништи слободне радикале, zaustavi neurone, malte ne, snagom svog. Nikakve one poznanice ime. Imate vi u publikacijama koje ima tačan njegov sastav, ali odnos tih substanci čini ga neprirodno moćni. Ne u smislu dopinga, kao neki doping da je vama srce upane. Ja sam pojeo tih 120 grama pauze koje sam pričao pre koliko godina, slučajno, zato što moji prijatelji, koliko god se ja bavio sa tim, kad je on imao reakciju kakvu je imao, u crveno ono, oni kažu, jao, lepo je, ali kao ono, tartufa nema otrovnika, ne postoje kao znazene gljive što postoje, svi ovi ne postoje. Svi ste sajadljivi. Da, tuberufum koji izaziva određenje tegobe, ali on nije konzuman. I kad pojedete vi 120 grama tartufa i manje, to izaziva eksploziju organizma. Drugo, nije on više, pazi, jedu ga lajici, ne jedu konis, postoje statusni simbol, stvar prestiža, Roman Abramović zove se akte, šta je najskuplje, tartuf daj. I onda mu to postigne cenu. Znači, funkcionalnost same namirnice gastronomske se izgubila, postala je prestižni simbol, simbol moći, jer je najskuplja živa tvar na svetu. Tuber magnatum ne postoji ništa skuplje. Ako ga nađete od kilograma, koji je slučaj, jer on dostiže gabarite,
Кукав може да биде. Тада он не иде као килограм, као ангел или луѓе други со терена, тада он иде као комад. На лицитација, на берзе, официјално све и постижу се милионски вредности. Зашто? Сви ти кои го купе, мислите го поеду? Не, него, ах, ја го имам, ти го немаш. И она ќе да седи поред мене, не ќе поред тебе. А може да се расипа ако долго ви стои дома? Па технологија чувања. Како се чува еве дома? Пазите. Обично официјално у свету га чувају на врло просто. Јутро спред полазак у вашу емисију су моји пријатели и синот смо се састали тартуфари Македонија махом, моји ученици који нису ова људи и причали смо. Пазите, то је смешно када дођу развијене, по знацима навода, извикане земље у некој крпи. Моја технологија, ја немам проблем, не патимо ни од какве лажне склонности, држи тартуф до 120 дана у свежем стању. То је спаковано, тако, извучен кисеоник, додато, да кад га ви отворите после 4 месеца, значи у свежем стању. Тартуф у свежем стању не сме да буде опран. Ово смо ми опрали да не би објашнавали камере тонели прљаве тартуфе. Иначе, једном кај се опере, мора се употребити. Постоје технологија замрзавања. Технологија предавања мириса. Читавих 5-6 сати, ја предајем само технологијама предавања мириса. Донесете овај папир од мене и тај папир ќе мирисати на тарту 100 година. Тоа е знање, знање е моќ. Ние новац моќ, знање. Да, така е. Знање тоа е моќта. Може малку да преведеме поради законските прописи. Иако имаат огромна гастрономска, да речам, моќ, добар, иако имаат одличен, завршен, одлични, ај ќе кажам и лековити дејства, сепак во многу познати светски ресторани доаѓа до стварна на престиж. Да. Луѓето едноставно го јадат затоа што е скап. Тоа е една работа. Во вториот дел од разговорот кажа дека има голем број на предности за здравјето. Да, има секако дека има аминокиселина е чиста која директно убризгавање на мозок ви прави ги обново изумрените мозочни вијуги, ствара потенција, ствара кобра потенција. Да. Исто во вториот дел кажа дека за емисијата се донесени ова измиени или исчистени примероци, иако правилно и секаде во светот тоа се служи прљаво со земја завиткано. Така и се служи? Не, не, така се покажува. Така се покажува, зашто на тој начин му се одржува свежината. Само доколку стои земја на него, он може подолго да трае. Има начини кои професорот Чатич ги има, ај ќе кажам, самиот патентирано, да рокот на трајање се продолжи и до 4 месеци. Така да вие едно парче бел тартуф магнатум пико кое октомври, ноември и декември да го јадете во април месец, тоа е нешто непријатно. А зашто се користи белиот, зашто црниот? Има разлика во исхраната? Намена му е потпуно иста и све технологија о којима причамо да тоа не буде. Знате, ајде да помени још две ствари врло битне. Све врсте дрвета, ајде још едно да се вратимо. Храст, бор, липа, топола, леска, без обзира да ли дивља кодно скурно ли овамо. Врсте земјишта и намена су за све тартуфе иста. С тим, што је? Тубер магнатум, зашто је он најскупи тартуф на свету? Он има најдоминантнију тај мирис. Познавалци, био генетички инженјерин, сада причу људи с којима се прикажи, има 273 астрахована мириса. Али ја увек најјаче 274. мирис новца. Друго, користи се у исхрани као ствар престижа, ствар моћи и захтева и ту начин како се сервира. Међутим, данашње тржиште као свему, ја то по знацима навода кажем синтетичко. Ма дај, шта даш? Ја немам појма, али дај. Исто се користи у исхрани с тим што се кад се наручи тубер магнатом кој је носи сублимат толког мириса и најскупи. Може малко само кратко? Може малце ја сликовито да го објаснам ова што ја кажам. Ова вака како што изгледа ова тегличе со две парчиња внатре црн тартуф.
без разлика кој да е. Оризот е поради амбиент или ке се не, оризот е да ја впие влагата. Аха. После тоа може истиот да се искористи, да се свари и да се искористи фантастичен. Остави ќе вам пиринич. А тогаш ќе има вкусна, ризот добијат. Ова тегличе со овие две парчиња тарту. Во нормал, на нормална температура во фрижидер, вака затворено во тегличе да го ставите, вас ќе ви мириса домот, ќе ви мириса станот, ќе ви мириса куќата. Улицата. Да. Преку фрижидер, преку ова тегличе. А белиот помножете го пати 10. Сериозно? Во кратки цати. Био добар ученик, со четворком си положил. Да, да ја поправиме четворка, ва? Значи 4 плюс за сада. Помножете го пати 10. Тоа е тубер магнату, бел тартов. Интензивност на мис. Неверојатно. Да. Зашто најмногу се конзумира? Извини, сакаш нешто да прашаш? Не можам да престанам. Нега интересува, знаеш шта ќе те добиќе. Епа јас да продолжам. Мене за храна ме интересува. Верувам да и тебе интересува. Па тоа не, за храна, за храна. Да, каде може тартуфот или во која комбинација со тестенини чита, со јајца, со не знам што? И јас сум го пробал со тестенини. И ви пробате научене ове ствари кои вам како и све, рецимо, носи се сада најпатика и сасвим носи најпатика. Најбољи мириси тартуфа су наједноставни. Најбољи ствари на свету су наједноставније. Најкомпликованије ствари су тражене. Се најсимпл, точно. Сиротински сељачки мирис тартуфа е најбољи. Наравно да неће нико да вам сервира, не може онај хотел са 6 звездица да вам сиротински сервира. По знацима навода сиротински. Узме се тартуф, опере наравно то сада, стави да сад времена у раки и било какво алкохолу, што имате већ, izvadi, uzme se alu folija. Da, prethodno se, pošto vi nemate ovdje, nemamo nime u Šumadi, ali uzimam iz Vojvodine da imam u zamrzivaču, od guske mast, gušće salo, stavi se, on po ovim svojim reljefima sitnim na peridijumu pokupi, posolite po želji, stavite pored kamina, pored vatre, zavisnosti vatre, da jedno 5-10 minuta dok apsorbuje on to salo. Kad to jede. Što je Cicero rekao, samo muzika i tartufi padaju s neba. To je hrana bogova, ljudi. A onda počuje jaje na drugom mjestu. Ama taka se, kako se konzumira ova situacija? Tartuf se može konzumirati ovako, opran sad možete jesti. Seriozno? Samo sad čekaj da završi emisija, da nemamo nus produkta. Isto tako, može se oljuštiti, jesti, može se rendati na salatu. Samo treba voditi račun. Kad ga izlažete temperaturi u pečenju mesa ili bilo čega, gledajte da kada izvadite to, iz polja naribate, kako Hrvati narendate, da je dovoljno dok se ohladi to meso da mu predate toplotu, jer on u suprotnom bi se ugljenicu. Ali, kad punite ćurku, ako imate toliko tartufa, pile, kokošku, prase, jagnje, onda možete unutra. Za pitu isto. Znači, samo su ti stvari. Inače, tartuf ide u sve. Apsolutno. Sve sladolede, sve. Kao dodatak, kao salata, kao začin ili kao sam. Повели Ангел. Даде еден мал рецепт со гуски на маст професорот како да се консумира на наједноставен. Ние сте могли у студију гуску да доведемо, извините. Нема да го преведам, тоа што веќе почна да ми работи со желудникот. Иначе кокошка да викнам. Една гуска чисто за илустрација бе емисија била жива. Тартуфите во главном одат со све. Значи, доволно е само да се измие со една четка, тврда четка, он е отпорен, да се тргне таа земја или кал, пошто и во влажни услови се бере, да се тргне од него под млаз, ладна вода, едноставно може да го рендате на све. Едноставно на све се ренда, на тестенини, на јајца, на... Може и цело парче да се стави, како споменавме, во кукошки или во нешто, цело парче, значи не мора да е рендано. Ствар креација кувара. Да. Вас се бива за берење, за кувер, сме пробале во комбинација со сладолед. Ја се морам да узмем, ако могу да наставим. Знаете што? У животу не постои мало знање. Мало знање е опасно знање. Ако уђете у свет тартуфа и хоћете да се бавите овим што се ја бавим, ви мора да знате све. Као на Вицу, Чаку Норису, колку радио склекова? Они кажу 300, 200. Не, све. Мораш да знаш све. Od istorijata do trenutka kako se servira, kako se sprema, kako se konzumira i onda zatvoriš.
Апсолутно. Се е поубаво кога се знае целокупниот начин и за производство, меѓутоа и за конзумирање, затоа што и изгледот е и тоа како многу важен детал од целокупниот начин, а и кога се има познавање од секоја област, односно малку подетално тоа што е и најправилното. Супер ми беше на двајцата убаво задоволство што денеска се дружиме. Еве да ти буде задоволство кога се гаси камера. Ао, па ќе земеме тартуфи. Следното доаѓање го очекуваме повторно бидејќи мислам дека навистина може многу да се зборува на оваа тема и гледачите заслужуваат да можеме да причаме 20 сати, ем е непознавица. Велика. Може. Супер. Се гледаме повторно. А може и да ви дојдеме. И Гуска ќе биде доведен, извинјавам се. Може. Ну што, кујна да обезбедиме и се ќе биде како што треба. Хвала ви многу и денеска за ручек. Направите си било што во комбинација со тарту. Имаме музика. Музика, па потоа уште гости.